Четири пати повеќе казни во јули во споредба со февруари, кога Safe City почна да функционира. Многу шофери брзале, прекорачиле 50 километри на час, па изречени биле дури 86.278 казни. Оваа е бројка за Скопје, Тетово и Куманово, коридорите 8 и 10Д. Безбедносниот систем за минатиот месец регистрирал вкупно 88.000 прекршоци, што е рекордна бројка од кога почна неговата примена. 1000 прекршоци за управување со возило со измината важност на сообраќајната дозвола, а регистрирани се и 746 прекршоци за минување на затворен сигнал црвено светло. Етапно ќе биде ставањето во функција на системот и во останатите градови, а од МВР велат дека се работи на поставување камери и техничко опремување во сите сектори за внатрешни работи. Една недела како функционираат камерите во општина Дебарца, на делницата помеѓу селата Горенци и Требеништа, а набрзо се очекува да стартуваат и во Охрид, каде привршува техничката проверка и тестирањата. Во меѓувреме, покрај редовните сообраќајни контроли, на терен се ангажирани специјализирани полициски возила, така наречени пресретнувачи, кои ги детектираат и санкционираат возачите што возат со прекумерна брзина или вршат други опасни прекршоци. Ова е многу важно, особено во периодот на летните одмори, кога низ Македонија има зголемена фреквенција на странски возила. Надлежните казнуваат, но апелираат да се вози одговорно. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодат брзината на условите на патот, да не управуваат возило под дејство на алкохол, да користат сигурносен појас и да не користат мобилен телефон додека возат. Редовни акции има и за моторџиите и возачите на тротинети. Па така, вчера вечер во Тетово од 17 до 23 часот биле санкционирани педесетина. За време на контролата изречени се 50 санкции, од кои девет за возачи на лесно електрични возила, тротинети, 31 за управување мопед и мотоцикл без заштитен шлем или кацига, една за изминат рок на важност на осигурителна полиса, една за истечена важност на регистрацијата на мотоцикл, една за управување без соодветна категорија, една за управување под дејство на алкохол, една за други прекршоци сторени од возачи на мопеди и мотоцикли, три мерки за останати сообраќајни прекршоци и едно барање за правно лице. Еден бил и уапсен затоа што без возачка возел мопед кој му бил одземен. Полицијата привремено одземала и еден тротинет кој го возело дете, а бил качен и уште еден патник.